бајка на првото родено бебе во новата година и многу сум среќна, благодарна до целиот тим на болницата и најмногу до докторот Оропан и до сите. И пресрекна сум. По-убаво нешто, по-добар поклон од овој не можам да добијам во новата година. Како ќе се вика ќерката? Ива. Ива? Да. Со родете ваше? До родете, да. Колку родени имате ви? 4 килограми, 35. Речно. Поминав со лесно, супер, детето е здраво, живо. Првото бебе, родено во нашата болница, во 12.5, е женско дете, 4 кила, здраво, во добро општо состојба, исто како и неговата мајка. Прво да ја честитам на мајката за новороденето дете, да се здрави и живи и среќа во новата 2019 година. Утрово во нашата обшта градска болница во Прилеп, се роди првото женско дете оваа година во 2019 година. Сакам да ја честитам на родителите, посебно на мајката, за ова второ поред женско дете што има во нашето семејство. Сакам да им посакам добро здравје, среќа, радост во новото 2019 година. И ова нека биде почеток на новото 2019 година за великет и успешност на нашата болница и нашата општина воопшто.